Родител на дете кој е припадник на ЛГБТ заедницата за прв пат синоќа пред камера зборуваше јавно. Прашавме зошто одлуката е донесена токму сега. Просто ќе кажам и желба и обврска да проговорам за да ги охрабрам родителите да почнат отворено да зборуваат за на оваа тема и истовремено да се обидеме да направиме нешто што се викаат групи за подршка. Тоа е оној следен чекор кој што јас би сакала да се случи. Мирјана и Ѓорѓи се од Македонија, но живеат во Австралија. Во Клик Плус и тие раскажа приказната за нивниот син, кој е припадник на ЛГБТ заедницата. Нашето искуство е малку поинакво. Нашиот син, ние имавме разговори за неговата сексуалност уште од многу рано во неговите тинејџерски години. Така да кога ни најави, кога ни кажа официјално дека е геј, тоа беше некаде во неговите стварно рани тинејџерски години. И фактот дека живееме во развиена земја, значи немаше некои травми, немаше некои проблеми посебни. Славица не само што е родител на дете кое припаѓа на ЛГБТ заедницата, туку и 30 години работи и со лица со различна сексуална ориентација. Он имаше веќе 20 години кога тоа мене ми го кажа, 20-21 година, студираше во странство и јас бев во посета кај него. Јас до ден денеска ја памтам мојата реакција и многу ми е жал заради него, заради тоа што он е прекрасно дете и не заслужи да таква реакција од моја страна. Јас бев шокирана. Гостите во Клик Плюс моментално да состојба во образованието, како и прифаќањето на ЛГБТ лицата, ја оценија како катастрофална, а ги поздравија реформите за воведување сексуално образование од најмала возраст.